Манастирскиот бисер на југоистокот, црквата Света Богородица Елеуса, е дел од 15-те нови изданија од едицијата „Најзначајните вредности на културното и природното наследство на Република Македонија“. В среда во Археолошкиот музеј во Скопје ќе бидат промовирани насловите на македонски јазик, меѓу кои се и црквата Света Богородица од Матејче, керамичките релјефни плочи од Виница, Маркови кули, варош Прилеп, Таор, античка населба Тауресиум Баргала, манастирот Трескавец, Тумба Маџари, археолошки локалитети Неолитско село, црквата Свети Ѓорги од Крубиново и муниципи Стобенсум. Ова е всушност еден повеќегодишен проект на Управата за заштита на културното наследство, чија што цел е да објави 130 всушност монографски публикации со цел да ги доближи најзначајните археолошки локалитети, профани, сакрални објекти и природни богатства до домашната и меѓународната публика. Ова се всушност нови 15 изданија, досега сме објавиле 30 изданија од оваа едиција. Нашата цел, се разбира, е да го збогатиме библиографскиот фонд за културните и природните добра од нашата земја и што повеќе да ги приближиме до јавноста. Зошто е тоа така? Ова се публикации од еден популарен карактер, така да кажам, не се чисто стручни публикации наменети само за стручната јавност. Квалитетен печат, убави нови фотографии специјално изработени за овие изданија. Точно така, во овие 15 кои што ги промовираме во среда е и монографијата посветена на црквата Света Богородица Елеуса од Вељуса. Автор на таа публикација е професорката Елизабета Димитрова. Од југоистокот на англиски јазик ќе биде промовирана и монографијата за големата бања во доцноримската терма во Банско. Досега објавените 30 публикации беа дистрибуирани до сите музејски установи низ Република Македонија, скоро до сите. Со овие 15 правиме една посебна програма за нивна дистрибуција пошироко и до сите библиотеки низ Република Македонија, каде што јавноста, заинтересираните ќе можат да дојдат до пристап до нив. Исто така, изминатиов период, англиските изданија, особено од овие публикации, беа промовирани на повеќе саемски манифестации низ Европа, пошироко и низ светот, кои што ги организираше Управата за заштита на културното наследство, меѓутоа и Агенцијата за поддршка и промоција на туризмот во Република Македонија, така што сметаме дека ова е уште еден убав начин на промовирање на културата, на културното и природното наследство од нашата земја и пошироко во светот. Овој настан е во рамките на годинешната програма на Управата за заштита на културното наследство за одбележување на Европската година на културното наследство, која се спроведува под слоганот „Нашето наследство е европска вредност“ и мотото „Кон споделена одговорност за заштита на културното наследство“. Од Управата за заштита велат дека богатата национална програма за 2018 содржи бројни активности и настани за популаризација на македонското културно наследство, негово приближување до пошироката јавност преку јавни презентации, промоции и едукативни настани за деца, млади и студенти. Потоа ќе бидат публикувани и значајни изданија за културното наследство, организирани стручни настани во вид на работилница и обуки за вработените во институциите за заштита на културното наследство, но и за граѓанскиот сектор и локалните заедници.